Пред финансиски крах се јавните претпријатија Брегалница од Делчево и Услуга од Берово. Сметката на јавното комунално претпријатие Брегалница најчесто е блокирана поради долгови кон добавувачите, а најголем камен околу вратот им е долгот кон извршители, адвокати и други. Најголеми долгови на ЕКП Брегалница се долговите кон вработените за неисплатени К15, тоест регрес за изминатите неколку години и судските трошоци, како и трошоци за извршители и адвокати кои што се натрупани по основ на добиени судски спорови од страна на вработените кон јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево. Јавното комунално претпријатие Брегалница има добра наплата на услугите од граѓаните, но очигледно тоа не е доволно. Јавно комунално претпријатие Брегалница од Делчево нема исплатено плата за месец декември, а има исплатено плата за месец ноември во вредност од само 1 денар кон своите вработени. Тоест, вработените за месец ноември имаат добиено плата од 1 денар, што е само по себе скандалозно и нехумано кон вработените на јавно комунално претпријатие и нивните семејства. Идентична состојба и слика има и во Услуга од Берово, каде вработени информираа дека состојбата е многу тешка и за нив неизвесна. Во нашето претпријатие застана се, едвај крпиме крај со крај, а полошо не било никогаш. Вработени сме околу 80, па иако Нова година помина, законската обврска за К15 не е исполнета. Ние како Сојуз на синдикати на Македонија жестоко ќе реагираме на ваквите начини на исплата, дали тоа било плата или К15. Во овој момент исто имаме информации дека во одредени фирми не е исплатено К15, а ние веќе дадовме предупредување пред Нова година дека до 31.12. треба да се исплати К15 и да не манипулираат со тоа, бидејќи казните се големи, дури веќе имаме и казни кои што можат да бидат кривични, со тоа што може да бидат до една година, до 3 години и затворски казни. Лошата финансиска состојба има последици врз услугите на граѓаните кои сметките редовно си ги плаќаат. Каков ќе биде епилогот, тешко може да се претпостави.